Бев како Ева. Бев измамена да верувам во лагите на смијата. Бев како Исав. Во моменти на очајност го заменив моето првороденичко право со привремено задоволство. Бев како Јаков. Се преправав дека сум некоја друга, не верувајќи дека можеш да ја благословиш вистинската јас. Бев како Мојсей. Се чувствував толку дисквалификувано и постојано ти кажував изговори. Бев како Гедеон. Го испитував она кој го кажа за мене, дозволувајќи се друго да ме дефинира. Бев како Илија. Бев толку обземена со страв, што се скрив во пештера и сакав да умрам. Бев како Марија Магдалена. Со право бев отсудена од своите непријатели. Бев како фарисеј. Те прославував со устата, но моето срце беше далеку од тебе. Бев како блудниот син. Се оддалечив од тебе, не сваќајќи дека ти си моето највредно наследство. Бев како Петар. Се одреков од тебе, иако претходно реков дека би умрела за тебе. Бев како Савле. Имав омраза во моето срце, која за тебе е иста како убиство. Бев како Тома. Се сомневав и те испитував и не одев со вера. Бев како Јуда. Моите гревови те предадоа на тој крст. Но Исус, ти беше како мене. Го зеде моето место. Ги искуси моите слабости. Го претрпе секој искушение. Чувствуваше болка и притисок. Го искуси секој страв. Помина ни сето тоа. За сега јас да можам да бидам како тебе. Секој ден учам како ништо, апсолутно ништо, не може да ме оддели од твојата љубов. Нема темнина која е толку длабока. Нема скршеност која е толку непоправлива. Нема ѕид кој е толку цврст. Нема планина која е толку голема. Нема битка која е толку исцрпувачка. Нема грев кој е толку неопрослив. Нема страв кој е толку силен. Нема депресија која е толку безнадежна. Нема проблем кој е толку мал или толку голем. Ниедна личност не е толку изгубена за ти да не ја пронајдеш. Толку скршена да не можеш да ја поправиш. Толку мртва за да не можеш да ја воскреснеш. Нивната состојба не ги дефинира нив. Ти земаш прав и создаваш живот.